Од Агенцијата за поттикнување и развојот на земјоделството во Кочани информираат дека досега нема пријавено ниту еден сточар за новата мерка на агенцијата која се однесува на набавка на добиток од увоз или признати организации на одгледувачи добиток. Огласот е распишан и трае до 11 април, а од подрачната единица во Кочани ги очекуваат сточарите во последните денови до рокот за да дојдат да се пријават во канцеларијата. Во тек е јавниот повик 02 од програмата за рурален развој во 2019 година, што се однесува за набавка на високостелни јуници и на приплодни грла од овци и кози. Значи, овој повик трае до 11 април. Во овој момент немаме пријавени кандидати, но имаме најави кои што се во тек и документите се подготвуваат, така што ги очекуваме заинтересираните сточари, одгледувачи на говеда или на овци, да се пријават за набавка од овие високостелни јуници или приплодни грла овци и кози. Право на користење на средствата имаат земјоделските стопанства запишани во единствениот регистар на земјоделски стопанства во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, како и физички и правни лица.